Меморандум за соработка за прв пат беше подпишан помеѓу Ловечката Федерација на Македонија и Кинолошкиот сојуз на Македонија. Со оваа соработка, секој ловец кој што има валидна ловечка легитимација издадена од страна на Ловечката Федерација, ќе може за своето ловечко куче да добие бесплатен родовник од Кинолошкиот сојуз. Имено со издавањето на ловечката легитимација, секој ловец што ќе ја добие, ќе има многу бенефити кои што ние ќе ги во следниот период презентираме на ловците. Да речеме, ќе го вратиме печатењето на традиционалниот ловечки вестник Ловец, така да секој ловец кој што поседува ловечка легитимација ќе си добие и претплата на бесплатно го добие изданието Ловец. Значено за настанот што денеска е повод за нашето гостување во вашата утринска емисија, со подпишувањето на договорот, односно меморандум за соработка помеѓу Ловечка Федерација на Македонија и Кинолошкиот сојуз на Македонија, секој ловец во Македонија кој што има ловечка легитимација издадена од Ловечката Федерација на Македонија, со таа легитимација ќе може своето ловечко куче да го регистрира, односно да добие родовник од Кинолошкиот сојуз на Македонија, кој што верувам чини 2400 денари, така мислам, а фактички со легитимацијата ќе го добие гратис. Се со цел да се воведе ред во кинологијата и во ловството, да не бидеме кинолошка депонија на Балканот и на Европа. Бидејќи гледате во секој невие што ни се случува, безброј бездомни кучиња ни шетаат по урбаните средини, многу напади над граѓани, многу каснувања, голем број на штети кои што преку судски постапки граѓаните ги тужат општините, многу налети на возила во сообраќајот на бездомни кучиња. Значи, ние почнуваме со заеднички сили помеѓу ЛФМ и Кинолошкиот сојуз да почнеме да победуваме ред во оваа област, односно во кинологијата. Кинолошкиот сојуз работи, активно работи на промоција на расните кучиња во нашата држава. Ние сме организација која што ги педигрира и издава родовници за сите раси на кучиња, тоа се преку 360 во целиот свет. Ние сме единствена членка и представник од Македонија во светот во кинолошкиот домен, а тоа е во федерацијата, кинолошката федерација на светски, во светски рамки, FCI. Значи, би сакал да истакнам дека со овој меморандум на соработка ќе се подигнува свеста кај луѓето кои што чуваат расни кучиња од ловечкиот домен. Со овој договор ние што ќе го подпишеме денеска, обезбедуваме услови за ловците да добијат така наречен условен родовник, кој што подлежи на по неколку критериуми се издава, а тоа е наши суди кои што се еминентни во светски размери да оценат дали тоа куче припаѓа на некоја од постоечките регистрирани раси во светот и доколку ги исполнува критериумите за таа раса, добива условен родовник. Со самото тоа овозможуваме на Ловечката Федерација, овозможуваме да издаде ловни карти кои што се согласно законот за ловство обавезителни. Би сакал да додадам само во однос на бенефициите кои што ќе ги имаат ловците кои ќе регистрираат кучиња, дека отприлика заштедуваат негде околу 2-2,5 до 3 000 денари за членарина и за родовник. Значи, цената на родовникот е 1000 денари кај нас, меѓутоа тука без членарина во кинолошките друштва не може да функционира, така да со ова ние всушност им заштедуваме на ловците отприлика околу 2-2,5 000 денари. Минатата година во Македонија беше донесен нов закон за дивеч и ловство, во кој се отвараат многу можности за подем на ловството во земјава. Бенефитите од овој закон и корисниците на дивечот во ловиштата, односно ловечките друштва и ловците, наскоро ќе ги осетат. Актуелно во моментот е издавање на ловечка легитимација од Ловечката Федерација на Македонија како услов за добивање на дозвола за лов. Значи, тоа може би е новина во моментот, инаку
ловството и многу поодамна така функционирало, значи кога Ловечката федерација на Македонија имала друг назив како сојуз на ловечките организации на Македонија и тогаш се издавала ловечка легитимација, значи секој ловец од државата бил евидентиран во нашава организација и ловечката организација ловечката легитимација представува едно уверение дека ловецот ги исполнува сите законски услови за да биде ловец. Ловечката федерација на Македонија е една од најстарите федерации во Македонија, формирана во 1946 година. И обединува околу 100.000 граѓани кои што во системот на МВР поседуваат легално ловечко оружје. Бројот на активни ловци во Македонија се движи помеѓу 15 до 20.000.